Јас практикувам да ги советувам пријателите, значи и оние кои што бараат совет, да не да им биде последниот оброк најдосна во 18 часот. Ако имаат покасна потреба од храна, тоа да биде или некое овошје кое што на брзина ќе ги задоволи потребите за шекер во организмот пред се, или да биде некоја квалитетна замена од тип на бадеми, јаткасти, значи ореви и така натаму, кои што се јадат во мала количина, а имаат огромна калориска вредност и корист за нашиот организам.